Дел од даруваната крв завршува на депонија. Државниот завод за ревизија констатирал низа неправилности во работењето на Институтот за трансфузиона медицина. Сите регионални центри фрлале дел од крвните единици, еден предничи, но не се наведува кој. Согласно доставените објаснувања, се работи за елиминација извршена поради оштетување на кесите, како и поради изминат рок на траење, иако од истата анализа е видливо дека во рамките на останатите регионални центри овие проценти се значително пониски. Меѓу другите неправилности, констатирано е дека институтот нема правилен систем за документирање и контрола на приемот, обработката и издавањето на крвта, која е собрана од крводарителски акции. Министерот за здравство, контра извештајот на ревизорите, тврди дека земјава имала организиран систем на вадење и чување на крвта. Можам одговорно да кажам, а за тоа ќе има изјави од директорот на Институтот за трансфузиологија, дека се користат најсовремените кеси за чување на крв од еден од најреномираните светски производители. И додека дел од даруваната крв, според ревизорите, завршува како медицински отпад, јавноста е постојано сведок на апели и акции, кога се бараат единица крв, бидејќи нема доволно количини во центрите за трансфузија.